Само една година по лансирањето на својот прв електричен автомобил, Абарт најави дека нема повеќе да представува нови модели со мотори со внатрешно согорување. А бидејќи 595 и 695 повеќе не се произведуваат и се распродаваат преостанатите залихи, тоа значи дека многу бргу Абарт ќе стане чисто електрична марка, барем во Европа. Колку ова и да не е во согласност со елементарните постулати на духот на марката, која сега прославува 75 години од своето постоење, ситуацијата едноставно тоа го наложува. Причината се трошоците за развој на новите модели, кои заради сѐ построгите еколошки норми драстично се зголемуваат, со што растат и цената на возилата и годишните давачки за нив кои купувачите треба да ги платат. Нема да бидат лансирани ни хибридни модели, бидејќи раководството на компанијата смета дека тие би биле недоволно лути да го носат знакот на шкорпијата. Место тоа се споменува дека нивните погледи се насочени кон електричен кросовер кој Фиат допрва треба да го представи.